Почитувани учесници на 55-тата летна школа на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура, почитувани организатори, почитувани гости, драги пријатели, имам особена чест и задоволство да ве поздравам и годинава на 55-тата летна школа и да ви посакам топло добре дојде во Охрид и во Република Северна Македонија. Се надевам дека покрај изучувањето на македонскиот јазик и продлабочување на знаењата за македонската литература и култура, ќе имате време и можност да уживате во раскошната убавина на Охридското езеро и неговата околина и да се инспирирате од древниот Охрид. Имајќи го во предвид навистина згуснатиот распоред со лекторските курсеви и тематските предавања во текот на денот, како и презентациите, промоциите и интерактивните настани предвидени за вечерните часови, ве очекуваат навистина две интензивни седмици, исполнети со богата програмска содржина. Очекувам семинарот да ја зајакне вашата лингвистичка врска со нашата земја, литература и култура, но и со македонските граѓани. Вие всушност градите трајни мостови кои ги поврзуваат луѓето, народите и културите. Чест и задоволство за нас е што токму македонскиот јазик е сврзувачката нишка за многумина од вас кои припаѓаат на различни држави и култури. Кога веќе ја споменав програмата на годинешнава летна школа, би сакал да ја искористам оваа можност и покрај изразувањето благодарност кон сите пријатели на македонскиот јазик од сите светски меридијани, да му одадам признание и на УКИМ како институција, како и на сите поединци вклучени во организацијата и реализацијата на летната школа и на меѓународниот симпозиум во рамките на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура за петдецениската посветена работа. Вие несомнено го имате избрано најдобриот, вистинскиот начин за промоција на македонскиот јазик, литература и култура и воопшто на нашата земја. Благодарение на вас, побогати сме со илјадници пријатели кои продолжуваат да бидат промотори на македонскиот јазик и културни амбасадори на Република Северна Македонија. Сакам да ве замолам да продолжите и понатаму со својата благородна мисија. Ви ја изразувам својата безрезервна поддршка во мое лично име, но верувам и во името на сите оние кои го говорат македонскиот јазик. Драги пријатели, јазикот е жива материја, тоа го знаете подобро од мене, кој си има своја динамика и развој и како таков во себе ги впишува антрополошките феномени и ја впива културата и светогледот на говорителите. Неговата изразна моќ пак ни овозможува да ги искажеме нашите мисли и да го споделиме нашиот внатрешен свет, создавајќи комуникација која излегува и надвор од секојдневието и материјалното. Во универзумот на македонскиот јазик, како наша единствена комплетна татковина, да го цитирам Конески, се вградени ставовите, погледите, чувствата, идеите на нашите предци, на нас самите и на нашите идни поколенија. Среќни сме што пет и пол децении македонскиот јазичен универзум, посветено и со отворено срце, го посетуваат илјадници добронамерници, оставајќи ги своите траги и траен придонес. Се додека има говорници на еден јазик, тој ќе постои. Се додека постоиме и говориме на македонски, ниту една негација, фуснота, забелешка или што и да е, не ќе може да ја прикрие вистината. Сите ние кои ги изговараме македонските зборови сме гарант за неговото постоење и сила. Ниту еден документ, декларација, изјава не можат да обезбедат постоење и траење на еден јазик ако не е жив, односно ако никој не го употребува. Затоа секој во рамките на своето окружување, во својот дом, во професионалната средина, на местото на разонода, спортување, на културни настани и во духовните храмови, кога размислуваме и беседиме, да глаголиме на македонски и на тој начин да го шириме универзумот на македонскиот јазик. На крајот, дозволете да ви посакам пријатен престој и плодна и успешна работа на 55-тата школа, летна школа на Меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Благодарам.